Тешка сообраќајна несреќа се случи попладнето на патниот правец Кочани-Виница, во близина на мотелот Центро Бизнис. Во несреќата учествувале патнички возила Мерцедес и Опел Вектра, при што две лица се здобиле со телесни повреди. Од Кочанската општа болница информираа дека кај нив била донесена жена со потешки повреди на главата и на горниот дел од телото, па поради сериозноста на состојбата во која се наоѓала е однесена во клиничката болница во Скопје. На лекување во болницата во Кочани е задржано момче кое се наоѓало во другото возило и при судирот се здобило со повреди на градниот кош. Во моментот кога нашата екипа беше на местото на настанот, сѐ уште траеше увидот на екипата од полицијата и од јавното обвинителство, поради што одговорните не можеа да дадат повеќе детали за околностите, поради кои дошло до судирот. Поради увидот на местото на несреќата, сообраќајот беше во прекин повеќе од 2 часа, а возилата кон Виница и обратно се пренасочуваа по другите локални и регионални патни правци.